Што не очекува наредната недела? Каква ќе биде состојбата на патиштата? На кои места ќе нема струја во одредени часови и каква вода ќе пиете? Вчерашни само за вас, со детални сервисни информации. Како што известуваат од Водовод Неготино, во наредната недела ќе има вода по 2 часа во денот, но напоменуваат дека водата е со квалитет Д7, што значи дека може да се користи само за измивање на рѓа и железо и како хербицид. Од таму препорачуваат пред конзумирање на оваа вода да се напише тестамент. Состојбата на патиштата е генерално катастрофална, но ова нема да е проблем бидејќи и така не патувате. Од Центарот за управување со кризи велат дека се сосема спремни да се справат со сите предизвици кои се поврзани со цунами и торнадо и дека граѓаните може мирно да спијат ако им е погодена терапијата.